Поради нарушени односи и несоодветно однесување, министерот за здравство Венко Филипче го разреши економскиот директор на гинекологија и акушерство Валон Беља. Ова следи откако Беља ја обвини сегашната директорка на гинекологија Викторија Јовановска за криминал со набавка на скапи лабораториски тестови. Јовановска по обвинувањата возврати со кривична пријава за клевета и навреда, а според неа, причината за ваквото обвинување од Беља е поради тоа што не сакала да потпише договори за вработување на неговите двајца советници. Сите овие тестови кои што ние ги употребуваме на клиниката и кои што се набавени, исто така се потпишани набавките и од негова страна. Ако биле такви тестовите како он што кажува и ако не биле економски оправдани за клиниката, тогаш не требало ни да ги потпишува. Требало да ги стопира, затоа што тој е организациски директор. Еве сега, бидејќи сака да ме деградира и дискредитира, како етички, така и професионално, јас разговарав денеска со мојот адвокат и во тек на денот ќе биде поднесена тужба. Беља денес се упати кон јавното обвинителство и го пријави, како што рече, незаконското дело. По излегувањето од обвинителството, најави нови така наречени бомби и посочи дека негов потпис на договорите за набавка нема. Не е точно за потписите. Еве ви давам јас во увид дека само нејзиниот потпис. Плюс датумот кога ова е потпишан, договорот кога е потпишан е на 17.9. Значи, јас сум таму од 4.10. Лаже. Министерот Филипче претходно најави дека ќе ги соочи двајцата директори, по што следуваше и одлуката за разрешување. Валон Беља во јавноста стана познат откако во него пред Нова година беше пукано во престрелка и за него има три кривични пријави.